Лидерот на партијата Македонска алијанса, Ѓорѓија Џорџ Атанасовски, упати остра критика до Бан Ки Мун, генералниот секретар на Обединетите нации, бидејќи тој во Атина ги прегази меѓународните норми и ги прекрши официјалните документи на организацијата. Атанасовски му забележа на Ки Мун на неговото навредливо однесување за време на неговиот говор во Атина минатата недела. Тогаш генералниот секретар на Обединетите нации истакна дека е задоволен од напорот на владите на Грција и ФИРОМ во решавањето на спорот. Македонска алијанса уште еднаш го повика Ки Мун да ги разгледа документите и да увиди дека во Обединетите нации нема држава која се нарекува ФИРОМ. Постои документ во кој Македонија е примена под привремената референца поранешна Југословенска Република Македонија. Ова е името кое мораше да биде изговорено од првиот човек на најстарата светска организација која се бори за заштита на човековите и личните права. Во писмото испратено до Ки Мун се вели: користењето на непостоечкиот акроним ФИРОМ не е само срамно и навредливо за сите Македонци, туку го поткопува кредибилитетот на Обединетите нации и се чини дека вие заземате страна во спорот, стои во соопштението испратено од претседателот на Македонска алијанса Ѓорѓија Џорџ Атанасовски. Во овој момент Македонска алијанса уште еднаш повторува дека Македонија треба да ги прекине преговорите со Грција, бидејќи ова е апсурдна дискусија за која не треба да се троши време. За сега, освен Македонска алијанса, ниту една друга партија нема реакција на говорот на Ки Мун во Атина, иако тој би требало да се очекува од сите политички партии во Македонија.